Да, во оваа отворена програма или утренска програма на телевизија Нова, наречена информација точна на времена или информација на телевизија Нова, како сакате, секојдневно сакаме да отвориме три теми. И вистинско време е да отвориме првата тема. Секоја година, првата седмица во месец октомври е посветена на детето и на детските права. И затоа го имаме вистинскиот соговорник за денеска, за ова детска недела, инако ја нарекуваат, или под мотото детска недела, како сакате. И вистинскиот соговорник е од првата детска амбасада Мегаши, Ана Битолјану, која е во програмата за мировни образование. Така, така. Добре дојдовте, добро ви утро. Ви благодарам за поканата, добро утро. Како сте? Како се расуднувате наутро? Па ви се восхитувам на енергијата и на постојаното темпо на работа на сите кои што работите вака релативно рано. Ние почнуваме малце подоцна, меѓутоа предпоставувам дека темпото на работа е брз и динамичен сегде. Да. Ето, на секаде ни светот, оваа прва седмица од месец октомври се нарекува што детска недела или светска недела на детето. Прашувам за почеток затоа што сите знаеме дека семејството не е она основна клетка за развој на општеството и воопшто сите да се развиваат во една природна средина за сите членови на семејството, а посебно на детето, за негова заштита, за негов добар пример, за почит и понатаму за нели понатамушниот негов да биде секако што треба. Прашувам дали сите деца имаат исти права? Деца имаат исти права, тоа е апсолутно и неоспорно, меѓутоа не успеваат секој пат да ги остваруваат тие права. И тука сме затоа ние возрастните, без оглед каде во светот, кој што треба активно да работиме. Исто така, независно од тоа што ние професионална обрска, дали сме родители, дали сме вклучени во процеси на образование, генерално тука сме да им помогнеме на децата. Една исправка само околу светската недела, таа не е секој пат во прва недела на октомври во светот. Другите земји и на другите континенти тоа знае да биде во различни периоди, да кажеме во Австралија е крајот на октомври, меѓутоа на просторите на бивша Југославија веќе од крајот на 80-тите навака, оваа недела е веќе децениски втемелена прва недела на октомври, така наречена детска недела. Права на детето, кои се тие? Кои можеме да ги кажеме дека се права на детето? Јас подготвувајќи се видов една конвенција спроведена од Обединетите нации, но редот е долг, па да почнеме тоа со ред. Основни права некакви на живот, на безбедност, на право на учење, право на слободно време, право да биде заштитено од злоупотреба на детски труд. Практично сите оние права кои што му припаѓаат на совкупното човештво, им припаѓаат на децата, со таа разлика што со децата мораме да обрнеме особено внимание бидејќи не можат сами да ги остварат, не можат сами да го дигнат својот глас, односно ние сега ги поттикнуваме тоа да можат се повеќе, меѓутоа позициите сепак е до возрастните да тоа го направат и ги згрижат децата. Некои од тие ставки може да кажеме, нели основно право на живот и понатаму детето си има право на така. Да, има право на живот, има право на здравје и здравствена заштита. Значи, рековме, има право да учи, да може да посетува образование. Има право исто така на слободно време, значи да си игра и да има дел од времето кој што е посветен на неговиот развој и игра. Има право, на пример, да биде слободно во изразувањето, дали религиски, дали во ставот на своето размислување и така ната. Тоа е отприлика тоа. Да. Да. Јас прочитав дека има свои права и во најраниот период од детството познати се оние права на детето, право на образование. Што значи тоа? Па за тоа впрочем значи дека детето не е во позиција да може да му се ускрати тоа право, да кажеме да се природи. И воопшто да кажеме во однос на тоа која година од до, значи ова се од 9 до 12 години или зависно како е поставен образовниот систем. Меѓутоа, се она што една земја законски го поставува како задолжително формално образование, на детето мора да му биде овозможено и достапно. Тоа особено се однесува во земји и во сфери каде што децата се изложени на злоупотреба на детски труд или каде што се вклучени во активности кои што ги надминуваат нивната возраст. Тоа практично значи дека детето мора да има да му биде возможно подучување, а потоа и формално учење во рамките на системот во земјата во која што живее. Ако почнува на 6 години, тогаш почнува како што е кај нас сега воведено задолжително, на што порано беше една година која што родителите можеа да изберат, сега е вклучено во формалниот образовен систем и децата тргаат на 6 години во школа. Понатаму се јавува проблем, да кажеме, во средно образование, каде што
веќе се доволно возрасни и доколку е економската ситуација на семејството покревка, најчесто се вклучени во одредени форми на работа и мора да се направи разлика помеѓу придонесување на некоја семејно живење од злоупотреба на детски труд. Детето мора да има доволно време, значи, и да биде да му бидат обезбедени основните потреби, значи да не биде гладно, да биде наспано, исто така и да има простор за себе, за оној дел слободно време, ано пред се да може да биде вклучено во формален образовен систем. Еден од клучните проблеми со, да кажеме, децава питачи на улица би можел да биде решен со тоа да бидат интегрирани и вклучени од најрана возраст, дури од градинките во образовниот систем. Да, понатаму кажавте слободно изразување, право на зачленување во здруженија. Ова мене ми пише интересно. Се работи за здруженија кои што се примарно наменети за деца. Може да бидат од културни и уметнички, може да бидат од некакви детски здруженија кои што ќе се занимаваат со остварување или промислување на детски права. Ние, да кажем, имавме алтернативен извештај како децата гледаат на децата во однос на остварување. Тоа е да на пример прашате деца од основно школа што мислат за децата кои што не идат во школа, зашто не идат, што би помогнало, како би можело тоа да биде решено. Увикам и нашите гледачи, имам некаков проблем со слушалката, да? Но ќе ги повикам и гледачите на телевизија Нова, може да се вклучат во отворената утренска програма со едноставно име, информација точна и навремена и може да се јавувате на 2402002 или на 2402005. Своето мислење или размислување во однос на темата или светската недела на детето, какви се вашите искуства, може слободно да ни се јавите и да ни кажете. Да, ќе го продолжиме муабетот. Ми рековте слободно изразување, право на зачленување на здруженија, да ми го објаснивте тоа, право на приватност и уште многу дел од правата на детето кои ги поседува си до 18 годишна возраст. Да, понатаму не е веќе дете, готово, тука застануваме. Ги ужива правата на возраст на полнолетна особа. Правото на приватност значи дека децата не се наша собственост, впрочем, дека они имаат право на своја интима, на дел од работите кои што на кој што они полагаат дали ќе ги допуштат увид на некој друг или не без оглед на процесот родителски. Она што го нема, за жал, во конвенцијата, нас не загрижува е што ние мораме постојано да бидеме отворени за некакви нови права за кои што, например, не ни помислувавме пред известно време дека треба да се бориме. И на тоа е посветена оваа недела, оваа година, тоа е правото на чист воздух, што, да кажеме, пред неколку години би звучало како потполно непотребно или би мислеле дека тоа право ќе го уживаме без оглед деца возрастни, не попречено. Меѓутоа доаѓаме во ситуација да ние впрочем нема да можеме да остваруваме ниту едно од овие права за кои што разговараме, затоа што децата ќе бидат се повеќе и повеќе болни и нема да може да ниту да идат во училиште, значи правото на образование, ниту правото на здравје, ниту правото на слободно време, бидејќи зимските месеци ќе им препорачуваме доколку проблемот не се реши да останат дома, бидејќи е по-чисто и по-безбедно да се биде дома него да се биде надвор и така натам. И тоа е загрижувачки елемент. Во моментот кога мислевме дека ќе треба да се грижиме и ќе треба да размислуваме за некакви нови и напредни формулации и борби за детски права, ние се навраќаме на некакви базични работи кои што би требало да бидат решени и да не се соочуваме со нив. Да му дадеме простори на гледачот. Имаме гледач на линија, повелете. Добро утро, кој ни се јавува? Добро утро, Лјупчо се јавува. Лјупчо, како сте утринава? Добро. Радосно што вие сте ова затворена емисија. Вашата телевизија ни е најомилена. Чесен збор, ви кажем. Не ласкам. Чесен збор, добро? Да. Единствен прозор, како што ви каже вашата гостинка за право на мислење да даде човек. Ние во 20 веќе немаме право на мислење. Во некои телевизии воопшто не даваат и да се јавиш. Таму има рестрикција. Да речеме канал 5, мислено изненка. Сега ова ќе дојде како стигаш на Исландар. Исто. Значи немаме право на говор фактички и постојано пара нови гледачи да се јавиле нови. У ствари има или добро или лошо мислење. Нема нови стари. Добро, сега да не овој... Да, повиглете, ако сакате во однос на темата да ни кажете некакво мислење, во однос на светската недела на детето.
ќе ми извините, сакав да ве похвалам само ништо друго и ви изгледате така ранобудно, полесно да се насониме, а и вашата гостинка е толку фина пријател, знам и така се контактирал. Така да, се во сему одлично. Значи, не ми манка нели изразувањето, се гледа тоа, се слуша стори. Зборот ми беше за правата на децата. Да? Многу повече, докаде дојде иницијативата со тоа од разведените бракови да биде гледањето 50-50, значи подеднакво, за тоа што гледам замре, ми се чини дека влегува луѓе од некои структури кои не се за да се реализира, ништо нема, имаш иницијатива навака натака, меѓаш и помогна до некаде да се тоа направи, но има се повише злоупотреби во разводите бракови, како ше дречеме, предпоставано се, нели, мајката или таткото, не е битно, ги злоупотребува од децата и не ги дава на другиот родител, и ако се плаќа редовна алиментација или било шо, не го пушта, например, во случај мој, детето на англиски, на математика, го казнува. А денес збориме за тие што се воздржување. Детето беше, значи, одлично и му напредува. Едноставно, сака да го казнува другиот родител со казнување на детето. Понатаму, уште, ако дозволите, уште малце, едно, две-три работи ќе нафрлам. Добро, кусо само, ако саката. Да, повиглата. Е, вака, од корисе, например, мегаш и не е лошо додат и во училиштата да, значи, да најдат своји стручници, кај што ќе зборуваат, да речеме, за едукација, за собракрајните правила, да одат, да имаат право да наложат на центри за социјална работа, кај што има злоупотреба од непотребни сослушување на децата од нивна страна. Јако по правилата на УНЕСКО за УНИЦЕФ за децата, значи тоа треба да се сведе на минимум, кај што центри на работа на фактички злоупотребуваат функцијата, сте повише незадоволни има од нивната работа. Министерството за труд и социјала во секој случај ги потврдува одлуките на овај центри за социјална работа. Од друга страна директорот не може да им нареди на стручниот тим. Хаос е створено и едноставно сакам да се организираме сите ние кои имаме такво незадоволство, ако има и лјадници кои се раздоволат центри за социјална работа, беше злоупотреба, а мегаш и тука нешто помагаат, но да имаат повише овластувања. Значи, заеднички размислуваме. Поздрав, пријатна работа и ви пожелувам се најдобро. Пријатен ден. Да. Ви благодарам за јавувањето. Верувам дека го слушнате господинот што имаше да каже во однос на разводите и поделбата. Постои повеќе прашања. Прво, тоа е околу споделено одговорно родителство. Тоа е иницијатива која понатаму оди, меѓутоа, као и за се, мора чекор по чекор со повеќе информации и поврзувања и така натаму. Не е отфрлена, не е надмината, напротив, се оди во тој правец. На детето му треба два родитела. Разведувањето не значи намалување на родителската одговорност на еден родител, ниту негова вклученост во помала мера. Меѓутоа, за жал, во разводи кои што се поризични или каде што има помало разбирање помеѓу партнерите, дополнително треба да се внимава како тоа понатаму ќе се развива. И тука е повторно гледачот во право. Останува за Центарот за социјална грижа да превземе поголеми, поконкретни, индивидуални пристапи кон паровите кои што се разведуваат, за да може детето што полесно да ја помине и така стресната и проблематична промена низ која што поминува. Во секој случај, ние апсолутно даваме подршка и сме против било какво казнување на децата, а даваме подршка за вклученост на двата родитела максимално колку што може во сите сфери од животот на детето. Да, ќе одговорим и на другото прашање, беше во однос на Министерството за труд и социјална политика, колку тоа се грижи. Имам уште еден гледач на линија, да му дадаме простор и нема. Добро ви утро, кој ни се јавува? Добро утро. Лиле на телефон. Добро утро. Редовна гледачка на ТВ Нова. Па да ви го чиститам првиот работен ден во ТВ Нова. Но ви благодарам. Да, на Александра Велинова роденденот, нели? Тоа го слушнашме. Како редовни гледачи на ТВ Нова,
значи се израдував се Бајле што ја споделија таа приватност у нас гледачите. Затоа уште еднаш честит роден ден. Поздрав со гостинката. Ако некое здружение посебно ми значи, како баба, јас сум веќе баба, имам внуче, тоа е Меѓеши. Мислам дека нешто по-квалитетно во нашава држава од нив не постои. Сите нивни активности ги пратам, ги поддржувам и ги поздравувам. Последната мислам дека беше оноа околу подеднаква застапеност на родителите, околу разведени родители, околу чувањето на децата. Па нешто узгред, ако имате можност малку да ни објасните како таа иницијатива се движи. И сега, оноа што сакам да го споделам и со Меѓеши и со јавноста, господјата веројатно не го слушнала, еве јас како баба си земав за слобода да го кажам. Да ви кажам дека здравите деца од градинка ги чуваме дома. Имаме голем проблем. Тоа се, кога велам здравите, оние што немаат бактерии и вируси, што немаат нели шарлах и така натаму, зашто и шарлахот не се споменува дека владе е во градинките, мојата внука го прележа, например, ги чуваме здравите деца дома. Во градинка одат болните деца. И сега јас, вистина, поставувам прашање. Кој е правото на моето здраво внуче, кој е запишано во градинка, кој губи денови од градинката, не го пуштаме затоа што болните деца ги примаат во градинка. Градинката има воспитачки, има негователки, има директорка, има лекар. На кој начин се спровираат тие болни деца во градинката? Да не помислам на нешто што е коруптивно, да кажеме. Купете една бомбонера, примете ми го детето, дајте му антибиотик у толку саат. Што правиме со здравите деца? Ова што го зборувам, да ми верувате, господи, дека е многу сериозно и многу долго трае. Само се молчи, од не знам кои причини, еве ја собрав храброст да споделам со вас, со новинарката и со овај јавноста, па да ми одговорите, имате ли надлежност, имате ли можност овој проблем малку по градинките да го санирате. Многу ве поздравувам, секое добро и се ја слушаме наредна прилика. Ви благодарам за јавувањето и секое добро и вам. Повелете, Ана Битолјану, неколку прашања па... Пред се, благодарам за убавите зборови, ни значат во ова долгогодишна борба и залагање за детски права, токму реакциите на луѓето околу нас не се тие кои што ни помагаат да обстоиме. Да, патем 25 години. Так, веќе. Так. Во март 25 години, април, меѓутоа практично не е лесно во било која бранша да се истурка, а не во една која што се соочува перманентно со предизвици и проблеми кои што мораат да се решаваат. Да се навратиме можеби на градинките. Ова не е прв пат да сум вклучена или да збориме околу проблемот со градинките и мислам дека релативно често се случуваат одредени проблеми во таа форма на згрижување на деца. Она што е генерален став на градинките е дека болни деца не се примаат и ги замолуваат родителите да останат дома. Меѓутоа, со оглед на економската состојба и на тоа што мора да одат на работа, а нема алтернативна форма на згрижување ако се има болно дете, а не може да остане едни од двата родителя дома да го чува, се случува овој тип на проблеми, каде што понатаму страдаат и здравите деца и, впрочем, самите воспитувачки во градинките и севкупно се губи некаква доверба и увид. Така да решението за проблемот би било некакво пошироко, би било возможување на некој од родителите, значи да остане додека има болно дете, да не се грижи за своето работно место, да не му се одбива финансиски тоа и подршка, впрочем да се пријавува. На некој начин родителите се принудени да ги носат децата и да кријат дека се болни или дури ова што се спомнува потенцијални коруптивни елементи, да, за да се реши проблемот, за жал. Меѓутоа, тоа е круг од кој што нема искачање, се додека, како и реакцијата. И среќа па имаме баби што може да ускочат, особено ако можат и дедовци, доколку се во можност да помогнат на паровите. Не е лесно и не е лесно да се остави болно дете било каде. Така да тука би ни требале некакви дополнителни начини на справување со тие ситуации кои што би олеснила и работата на градинките, меѓутоа и би им дале чувство на родителите доколку мораат да одат на работа, да знаат дека детето има адекватно згрижено, а доколку можат, најдобро би било да добијат право на отсутство од работа додека детето е болно.
Да, ќе го одговорим и другото прашање во однос на Министерството за труд и социјала, колку тоа се грижи во однос на правата и заштита на децата? Се обидуваат и се трудат, се грижат, меѓутоа секој пат сите критики на крај завршуваат кај нив, што збори дека е потребна поголема функционалност од една страна, поголемо искачање на терен, дури и поголемо работно време, без оглед, бидејќи она што се случува и проблемите кои што се јавуваат не завршуваат во тек на работното време, некаде и се надеваме дека во тој правец кон поголема нивна ефикасност на крајот на криштата допрва ќе одиме. Тоа е клучен елемент во низа заштита на детски права и остварување на нивни права. Исто така бара не само поголема ангажираност, него бара и поголем индивидуален пристап за случаите со кои што се соочуваат. Така што би сакале да ги видиме уште поактивни и со поголеми капацитети. Да, ги кажавме од прилика кои се тие поставки права на детето, но што мислите, дали правата во и вон нашата држава се почитуваат? Ете, прво да почнеме со нашата држава. Често се прекршуваат. Тешко е да се процени, да кажеме, многу или малце. Меѓутоа, дека начелно на децата се уште гледаме како на собственост и се уште гледаме како на објекти кои што треба на некој начин да тек кога ќе пораснат да ги остварат, апсолутно е отворен просторот за работа. Да кажеме, барем видливите кршења се обидуваме да ги санкционираме, да ги пријавуваме, да нема она што се најосновните приметливи работи, као што се физички казнувања, као што се злоупотреба на детски труд. Меѓутоа, тука постои огромен простор на невидливи работи за кои што самите деца укажуваат дека би можело да биде подобро. Да кажеме, не е доволно само да се биде присутен со детето, потребно е да се помене со него на известен начин квалитетно време. Тоа значи детето да биде слушнато, да биде видено во вистинска смисла, да биде пратено, да има чувство дека е важно, дека е сослушано, дека учествува во она што родителите или пошироката околина го прави. Имаме во училиштата исто така, имаме деца кои што се со проблематично однесување, но имаме и мирни повлечени деца кои што никој не ги гледа, кои што исто така имаат свои права и потреби, а поминуваат неприметени и осамени низ тој систем. Така да просто за децата треба да бидеме отворени, да ги гледаме, да ги пратиме, да се обидуваме, да им помогнеме да израснат во здрави личности кои што се самостојни, размислуваат, делуваат и се активни граѓани на општеството. Е, кога сме кај добрите примери во општеството, добри примери ли сме ние како, ете, апсолутно не. Дали имаме добра основа за добра младина? Не. Исцрпени сме прилично. Тоа е бар прашање на кое што можам лесно да одговорам некаде. Им оставаме свет обременет со проблеми. Им оставаме неадекватни начини на справување со тие проблеми. Некаде насилство, агресија се она кон што реагираме. Со огромни поделби по сите основи во општеството. Некаде мислам дека не е лесно да се биде ниту дете, ниту млад човек во денешно време. При тоа недостасува и самокритичност, малце да кажеме за што сме самите возрастни одговорни, наспроти постојаните критики како младите се пред компјутер. Да, потполно исклучени, незаинтересирани, да. Не прават ништо и така. Порано беше ајде сина дојди си дома, сега ајде сина искочи од дома. Искочи од дома. Да. Да. Да, за жал. Врзани за компјутерите и тоа е тоа. Да. Да. Зошто е тоа така? Имам некои, еве како прва детска амбасада, секоја... верувам дека заштитата ви е на прво место и воопшто правата да бидат навистина заштитени. Што со ова? Секоја нова генерација наидува на одредено недоразбирање од постарите генерации. Тоа, тој генерацијски јас постоело секогаш. Меѓутоа, ние на известен начин и поради тие разлики во пристапот кон технологијата и начините на живење на младите, го губиме се повеќе приклучокот кон нив. На известен начин, они поседуваат поголеми знаења од повозрастните генерации што се однесуваат од технологијата, меѓутоа немаат начин за процесирање на тие искуства и знаења. И тука би требало возрастните, наместо да се лутат и да се чувствуваат тие разлики, да најдат некаква точка на спојување. Друго, економската ситуација битно влијае. Некаде безперспективноста и заглавеността на родителите кои што и кога ќе дојдат дома не се чувствуваат во најголем број случаи ниту со доволно сили, ниту задоволни од тоа што го работат. И срекни се што ќе бидат децата на компјутер, да, па тие можат да одморат и да речат раат. Да, сега, да. Да. И не детето се на страна.
Не се за обвинување во смисла економијата и ситуацијата ги загрижува и нив, меѓутоа не се ни за поддржување таквите форми на однесување. Практично тоа е времето кое што го имаат. Без оглед каква е состојбата во општеството, она, потрудете се да бидете со своите деца најмногу што можете на најдобар можен начин. Како велат, најдрагоцено време е одвојувањето на времето со своите близки, так, со своите сакани. Так. Се од прилика кажавме, но не кажавме како вие, како прва детска амбасада Мегеши, ќе го одбележите оваа недела. Знам дека имате премногу активности. Така. Не кажавме на каков начин ќе го одбележите. Вообичаено за детската недела посветуваме, односно се изведуваат низа работилници или во училиштата, или кај нас во просторите на првата детска амбасада. Оваа година, како што спомнав, се посветени на здравите навики кај децата и правото на чист воздух, така да покрај детските права за кои што ќе разговараме со учениците и ученичките, ќе спомнеме и ќе разговараме и околу што значи да се биде здрав, какво е тоа право, што можат возрастните да направат, што треба самите деца да прават некаде, кои се одговорностите на сите, и со вклучително правото на чист воздух, односно желбата да оваа зима не ја поминеме затворени дома. Да, се надеваме. На водно да не ги носите право на чист воздух. Почеток на октомври не е до толку загадено, меѓутоа не е лоша, да, не е лоша како навика, идеја. И зимно време да продолжат, да, додат, затоа што чистиот воздух имаме само на водно. Така што таа недела е преполно со деца во просторите на Меѓаши, доаѓаат по еден по две одделенија истовремено, се менуваат и е баш убаво да се работи со детски джагор во работните простории. Да. Како се одбележува оваа светска недела на детето кај нас? Ете, на овој балкански полуостров и воопшто во низ светот. Имате ли такви информации? Ете прва. Да, нашите соседи. Детската недела фати убави корени во смисла на некакво постоење на термин кој што е посветен на детските права. Она што се информиравме, што соработуваме, читаме, споделуваме регионално е да кажеме ни за работилници Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска кои што ги изведуваат. Дали се театарски, дали се ликовни, дали се конкретно разговори за права на деца и така натаму. Исто така, во последно време се поврзува и со 11. октомври, кое што е ден за права на девојчиња, со посебен осврт на остварување на правата на девојчињата во земјите, кажеме, кои што се во развој, тие помалце одат во училиште, понедостапни им се тие некои основни образовни или здравствени елементи, па се надоврзува и на тој датум. Не може да се каже празник, меѓутоа датум за одбележување. Во секој случај е простор да се слушне детскиот глас, да бидат во фокус, дури на ниво на градови се вклучуваат училишта, библиотеки, секој со своја програма според интересите на децата. Оно што ние го препорачуваме секој пат е да се ослушне што децата би сакала, ако може да се поразговара, односно да се добијат информации од нив претходно, а онда да се искрираат програми кои што ќе одговорат на тие потреби на децата. Така да е регионално една убава енергија затркалана во детските права во период. Како може да биде? Детската амбасада Мегеши работеше примарно за заштита на правата на децата, во однос на информирање, советување, едукација, промоција. Ете сега, дали овој домен останува примарен и понатаму? И дали сте задоволни за понатаму, ета, како ќе ги заштитувате правата? На кој начин? Се именуваат формите на нарушување и мора да се биде внимателен. Времето и отворен. Времето се менува, се менува. Так, да. Мора да се па биде отворен и да биде, да ослушнуваме, да видиме кои се новите проблеми и да одговараме на нив. Ако некој пат порано физичкото насилство било примарно, сега од булинг до некакви суптилни форми на насилство мора да бидат препознаени, а децата мора да бидат охрабрувани да можат да ги пријават, да не патат сами во тишина, него да можат да се обратат на некого, меѓу другото, секако и на нас. Да, само да споменам и во однос на ова, имате еден
Мене многу ми се допадна кога ја отвори вашата страница, веб страница. Ти треба ли некој за разговор? И навистина е така. Некому навистина треба да отвои време за разговор. Имате и SOS телефонска линија која е бесплатна и може секоја дете, доколку чувствува потреба за разговор, да ви се јави. Да, и ги поттикнуваме, иако да кажеме SOS телефонот поприма сега и нови форми, да кажеме преку социјалните мрежи, формите на пријавување, на прекршување на детски права или пак на потреба за разговор, за пријавување на нешто што се случува, стануваат се поактуелни. Оно што зборевме како се менуваат формите и целото општество, така и пристапот до децата, односно отвореността се менува. Оно што ние би сакале секако да го задржиме е чувството на децата дека ќе биде одговорено доколку повикаат или побараат помош и дека ќе бидат заштитени и ќе се држи до нивната анонимност, односно ќе биде направено се што е во наша моќ да детето биде заштитено. Да, јас ви благодарам за овој денешен утренски разговор. Верувам во вас си ги поминавте моментите. И ви посакувам сите овие цели што ни ги кажавте, навистина да ги остварите. Фала ви, фала и што не подржувате и што отварате простор да може да се дискутира за детските права јавно на телевизија. Да. Светски ден на детето или Светска недела на детето или Детска недела, како сакате. Ана Битолјану ни беше гостинка во утринската отворена програма на Телевизија Нова, наречена информација точна и навремена или информација на Телевизија Нова, како сакате. И ви благодарам уште еднаш, да. А и на вас, гледачите на Телевизија Нова, што одвоивте време да ни се јавите на нашите телефонски броеви. Верувам дека ова интеракција добро ќе функционира и понатаму и навистина сакаме да ги слушнаме и вашите мислења во однос на трите теми што ќе ги имаме секој работен ден во отворената утринска програма на Телевизија Нова. Веќе